Секогаш има можност за епидемија од морбили, информира докторка Гордана Кузмановска од Институтот за јавно здравје, додавајќи дека во услови кога нема добро покривање на осетливата популација кон ова заболување и има лица кои се без имунитет, секогаш постои опасност. Имено синоќа од Министерството за здравство соопштија дека 6-месечно бебе од Куманово и 40 годишен маж од Скопски аеродром се заразени од мали сипаници. Двата случаи не се поврзани, информираат од Министерството, и се во добра состојба, но не е познат изворот на заразата. Меѓутоа, морбилите представуваат се поголема закана за невакцинираните деца, но и за возрастните луѓе во нашата земја. Секогаш има можност за епидемија. Значи, во услови кога немаме добро покривање на осетливата популација кон ова заболување, кога имаме лица кои што се без имунитет, секогаш постои опасност, значи, ова да прерасне во епидемија. Зависи од тоа каде се групиране тие лица, дали има поголема група или се поединечни. Во зависност од тоа можеме да имаме спорадични случаи, како што имавме лани една епидемија кај лица кои што живеат на исто подрачје во иста населба невакцинирани, меѓутоа имавме лани неповрзани спорадични случаи. Епидемиолозите предупредуваат, антивакциналната кампања го зголемува ризикот од појавата на нова епидемија во земјава и заради нискиот опфат на имунизација можни се и смртни случаи. Тетата што ја прават антивакциналните движења и кампањи не само кај нас и во светот е навистина преголема. Еве ова нека биде еден апел до родителите да ги вакцинираат своите деца, да ги заштитат, да не им го земат правото на децата да бидат вакцинирани и заштитени од заразни болести, бидејќи секој дете има право на тоа. И на тој начин, значи, ќе се намале можноста и да заболи вашето собствено дете, меѓутоа ја намалувате и можноста за ширење на заболувањето во околината. Колку е поголем степенот на опфат со вакцинација меѓу популацијата која е осетлива, тоа се пред се дечињата, бидејќи ова е генерално детска болест, иако може да заболи секој, толку се помали шансите за заболувањето да се појави во епидемиска форма и да заболат голем број деца и возрастни. Оти знаете, колку е поголем бројот на заболени, толку е поголема можноста да дојде и до смртни случаи. Потребно е да се одржува личната хигиена, велат медицинските лица, како и редовно миење на рацете и конзумирање витамини. Во 2017 година, после првите 10 заболени случаи, прогласена беше епидемија на морбили во областа Кванташка депонија. По повикувањето на епидемијата на почетокот на декември, годинава се регистрирани 2 нови случаи. Дека станува збор за сериозно заболување е информацијата од соседна Србија, каде 21 годишна родилка од Ниш починала од компликации од морбили.